По повеќемесечни одложувања, главно поради доцнење на подготвителните активности и потребната документација, денеска конечно започна уривањето на оштетениот мост на реката Брегалница, кој ги поврзува општините Зрновци и Кочани. Градежната оператива прво ја отстрани металната ограда, по што ќе следува уривање на бетонската конструкција и на асфалтот. Претходно е поставена неопходната сигнализација на сите пристапни патишта, а е изграден и понтонскиот мост преку реката, по кој ќе може да се поминува во двата правца. На почетокот на уривањето на мостот го затекнавме градоначалникот Блаже Станков, кој одговараше на новинарски прашања за карактеристиките. Се работи за современ мост, мост кој што ќе може, значи, да го користат и тешки теретни возила. Овој мост ќе биде со должина од 96,5 метри, со ширина од 7 метри и 90, значи тука се ставени самите тротоарчиња околу самиот мост. Финансиската конструкција на мостот е околу 45 милиони денари. Како и за роковите за изградба на мостот. Изградбата на мостот не треба да трае од повеќе од една година. А со оглед на тоа што тие каснат со работите, а времето им тече, ние очекуваме дека некаде средината на летот мостот ќе биде целосно завршен и пуштен во употреба. Со реализацијата на овој капитален проект, жителите на општина Зрновци квалитетно и долгорочно ќе го решат поврзувањето со Кочани и поширокиот регион.